Успешен состанок на Мешовитиот комитет или триумф на Шацимаркакис кој повторно поентираше во полза на Грција. Иако беше постигната согласност Европската комисија да ја поправи грешката со изоставување на придавката македонски, останува отворено прашањето во која форма ќе се инсистира придавката да се користи. So calling it Makedonski, I can only remind you one of the former foreign ministers, Mrs. Bakoyani, made exactly that proposal to call it Makedonski. What it is. Судејќи од говорот на Шацимаркакис, Македонија нема да ја добие битката во Брисел. Европратеникот јасно кажа дека јазикот не може да се споминува онака како што стои во Обединетите нации, Macedonian, туку да остане во оригиналната форма само на латиница. Најверојатно ќе се соочиме со една формула слична на таа што тој ја искажа, а тоа е во текст на англиски името на нашиот јазик и на нашиот народ да стои во фонетска транскрипција македонски. Македонски без англиски превод е добро познатиот грчки предлог чиј татко е најголемиот радикал, историчарот Кофос, а го промовираше токму поранишната шефица на дипломатијата Дора Бакојани. Шацимаркакис дојде во Скопје и ни донесе тројански коин, и ние тој тројански коин треба да му го вратиме. Разгалувајќи ги домакините, среде нашето собрание на состанок на Мешовитиот комитет, да протне нешто на кое ние не реагираме, туку изразуваме задоволство што ни се обратил на македонски. Голема работа. Покрај што ја продаде грчката формула, Шацимаркакис зададе уште еден удар на македонскиот јазик, поистоветувајќи го со бугарскиот. Неговото куртуазно обраќање на македонски беше пред се провокација за бугарските европратеници, отколку добронамерен гест кон Македонија, која за германскиот европратеник е вашата земја. Помогнам на вашата земја